Ајде што го начекаа на нож, со изјавите, уште на самиот почеток. Туку и кога дојде синот на газата на компанијата, Вохид, човекот се потерал од Индија да се сретне со градоначалникот на Охи, а наш Ацо, верувале или не, подзаспал на седбата, задемал човекот, па ќе паднал од масата, па овој инвеститорот го придржал да не падне и го разбудил. Човекот у тренента дошол кај Зоран Ставерски и вели да не бевте вие во владата, да ме охрабрите дека имам сигурен партнер за соработка во моите планови за инвестиции во оваа земја, сигурно после ова ќе си заминев. Ова никаде и никогаш не ми се случило да дојдам кај некој градоначалник да му кажам дека планирам да инвестирам повеќе стотици милиони евра во неговата општина, во неговиот град, мои лични заработени пари, да вработам многу луѓе од општината, од градот, а тој да ми задреме на седбата. Брука невидена, драги мои охријани. Кога го слушна пола, му викам на Зоран, отвори се, земјо го утни ме. Што пат дадовме до Индија да го донесиме човекот, да го убедиме да каже дека ќе инвестира, овој нашиот тука заспал на седбата, како да зборува дека ќе инвестира 100.000 евра, а не милиони и милиони. Ете, тоа е градоначалникот на Охрид, драги пријатели.